Благодарам. Почитувана македонска јавност, почитувани медиуми и колеги. Самиот факт што во моментов наместо да дискутираме за мерки кои значат помош за граѓаните кои се соочуваат со невидени проблеми, скапотија и сиромаштија, ние дебатираме за избор на уставни судии од седница на незавршена собраниска комисија, повеќе од јасно говори за тоа што е приоритет на оваа влада. Комисијата за избори и именувања имаше цела година за да расправа по оваа точка и конечно да биде комплетиран Уставниот суд, така што во вода паѓаат буквално сите обвинувања кон опозицијата на оваа тема, затоа што ние сме тука, чекаме да се собере владеачкото мнозинство, чекаме да се средат техничките пречки за почеток на седницата, а техничките грешки имаат име и значат немање кворум. Чекаме да се закажуваат комисии, дискутираме затоа што имаме што да кажеме, но власта одлучила денес, без да заврши комисијата, на брза лента да стави само 2 предлози, кои молчешком си ги изгласа затоа што нема аргументи зошто ги предлагаат, како што нема аргументи да се изјаснат зошто сметаат дека токму овие предлог кандидати ја заслужуваат позицијата уставни суди во следните 9 години. До толку го деградиравте Уставниот суд, што имате доставено и такви CV-ја во кои буквално се надеваме дека ќе најдеме допирна точка на предложените кандидати со правото, а треба да избереме уставен судија од редот на истакнати правници, замислете. Јавен интерес е уставен судија да биде некој кој ќе се грижи за уставноста и законитоста во оваа држава, некој кој ќе покренува сопствени иницијативи за заштита на уставноста и законитоста. Не сакам да навлегувам до детали во биографијата на предлог кандидатот Фатмир Скендер, кој во ред дипломирал на правниот факултет Кирил и Методи во Скопје, положил правосуден испит, магистрирал во областа на деловното право. Но да се биде истакнат правник е нешто сосема друго. Да се биде истакнат правник значи да се биде битие во објективната стварност, што според некоја особина стои над другите, нему сродни битија, да се истакнува во однос на нив, да стрчи над нив, да ги надвисува и слично. Истакнат правник со своите посакувани правнички особини стои над мнозинството други правници. Тој со своето знаење, култура, морал, елоквенција ги надвиснува другите правници. Тој е видлив и препознатлив во јавноста. Него го познава не само стручната, туку и пошироката јавност. Не е истакнат правник оној уставен судија кој не е познат не само на пошироката јавност, туку и на потесната правничка јавност во државата. Па кажете ми сега дали името Фатмир Скендер се истакнува повеќе од името на Саво Климовски, например. Дали има некој во оваа сала што не чул за Саво Климовски? Убедена сум дека нема. Исто така, во оваа сала нема ни некој што не чул за името Љубомир Јовески, кој е познат правник, но познат правник по неуспех. Истакнат правник по неуспех. Познат правник кој работи по диктатура за да си го зачува столчето, чиниш за кралицата Елизабета станува збор, Бог да и душа прости. Затоа, колеги, заради бројните прашања кои не мачат нас како опозиција, а ја мачат и македонската јавност, денес требаше да имаме надпревар на аргумент повеќе или помалку по однос на професионалните достигнувања на кандидатите што ги предлагаме и предлагате, се со цел да ги избереме најквалитетните кадри и кадри кои ќе покренуваат иницијативи за заштита на уставноста и законитоста во оваа држава. Да бевте позаинтересирани, од овде сигурно ќе произлезеа нови идеи и нови теми за дискусија по однос на функционалноста или поточно нефункционалноста на Уставниот суд на Република Македонија. Но, што е тука е? Еве, комисиската пракса се повторува и денес, повторно немаме дискутанти од власта за да ни кажат како тоа Фатмир Скендер е поистакнат правник од Саво Климовски.
Од едната страна имаме содржајни дискусии, за жал без соговорници од другата страна, но пак за среќа со вклучена македонска јавност, за да сведочи кој е заинтересиран за квалитетот и компетенциите на луѓето што ги предлагаме, а кој крева рака по диктат за оние кои им ги наложиле од партија, без образложение зошто ќе ги поддржите и што е најлошо, без да ја објасните на јавноста зошто ќе притиснете за истакнатите правници што ги предлагате. За ваквото однесување има кој да суди. И затоа веќе никого не го чуди кога ќе кажат судство по мерка. За жал, нашето судство и понатаму ќе биде судство по мерка на Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ, секако начело со истакнатите правници кои ќе си ги изгласате не знаејќи зошто. Затоа е сосема оправдана перцепцијата дека судството ни е се освен независно и непристрасно, а токму независноста и непристрасноста треба да бидат најважните елементи поврзани со судството. Преку нив, државата ќе може да ја гарантира демократијата и владењето на правото и да создава предуслови за развој. Токму државата треба да биде таа која ќе го организира правниот систем на начин на кој судската власт ќе може да дише со полн демократски капацитет. Но наместо тоа, вие избирате судство по мерка, избрано без јасно утврдени критериуми, базирани на квалитет. Затоа резултатите ни се поразителни. Затоа владее правна недоверба и само 8% од граѓаните имаат доверба во правосудниот систем. Затоа се катастрофално лоши состојбите во уставното судство, за кое сите го знаеме дека го нема потребното ниво на углед и авторитет, а со ваквото однесување нема ни да го има. А сакаме судската надлежност да им ја вратиме на судовите и да им припаѓа на судиите кои ќе бидат избрани како судии, а не како политички представници на останатите гранки на власта. Сакаме конечно да се ослободиме од личности кои и во иднина би се дрзнале да кажат правдата, тоа сум јас. Ако нема правда во општествените односи, ќе има неправда, која е диалектичка спротивност на правдата. Државата ќе се претвори во царство на злото. Од неја ќе биде избркано доброто како општа морална вредност во општеството. Правдата е најголемата вредност во човечкото општество. Без правда, општеството не може да биде човечка, туку ќе биде волчја заедница во која владее Хопсовиот принцип човек за човекот е волк. И како сега да очекуваме судиите од Уставниот суд да останат отпорни на притисоците кои сите гледаме дека ги има и дека одлуките ќе ги носат согласно правото и согласно својата совест, затоа што на чесен човек за праведна одлука доволно му е само совеста како мерило. Пресметајте се какви кандидати отфрливте, какви кандидати изгласавте и имајте на ум дека на нивната почит и достоинство смета цела Македонија. Уставниот суд треба да биде бастион на правото и тука не може и не смее да влезе кој годе. Се додека имаме ваква постапка и вакви услови за избор на уставни судии, Уставниот суд ќе биде контејнер што може да собере се. Жално, колеги, многу жално. На македонските граѓани им е потребен уставен суд кој ќе им го чува грбот и нивните права од расипаните структури, а не им треба континуитет на вакво судство. На Уставниот суд не само што му се потребни реформи, Уставниот суд треба да се размонтира и да се креира правосуден систем кој ќе им служи на граѓаните, а не за одржување на расипаните структури. На Уставниот суд му е потребен свеж воздух за нашето судство конечно да продише со полн демократски капацитет. Не сакаме продолжение на ваквото судство, не ни смее да продолжи ваквото судство. За жал, после се, со вакви предлог кандидати за уставни судии, слободно можеме да кажеме дека Уставниот суд во Република Македонија веќе не постои. Ви благодарам.